Докторе, за какво предаване се работи, кои са първите слушатели, колко време ке трае ова кампания? Вака, значи кампанията е предвидена да трае от 15 юли до 15 септември. Кампанията е на ниво на Републичкият Цървен кръст на Република Македония. Целта на кампанията е освежуване на знаението на возачите, на активните возачи за окажуване на права помощ. Летниот период е период, кога сите сме повече раздвижени, со автомобили, одмори, лево-десно, се тоа възможува, значи, да бидеме или учесници во собричайна несреќа, или пак случайно да се затекнеме на место кај шо е случайно собричайна несреќа. Целта е, значи, на возачите, кои што вече се возачи, активни возачи, да им ги обновиме, да им ги освежиме знаењата, како да се справат, доколку, не дај Боже, се најдат во таква ситуација. Имаме ли сега доволно за првото предавање? Ова не е прво предавање, значи, целта покрај обштата популација е да ги едуцираме, да ги поканиме и јавните личности од градот, кои што се функционери, јавни функционери, градоначалникот, советниците, од јавните предпријатија во градот. Ова е прв курс. Курсовите се предвидени да траат 90 минути, се со доста нагледни средства, што ни е нас најбитно. Теоријата ставаме настрана, нагледните средства ни се битни. Моментално тука се представници од противпожарната станица, единица, како се вика, и од Обштина Кавадарци. Во јули месец ќе имаме два курса, во август месец повторно два курса и во септември два курса. Покрај, значи, луѓето што се со покана како организација и секој друг кој што е заинтересиран, кој што ќе ги следи вашите вести, вашите информативни програми, слободно може да дојде да се пријави тука кај секретарот во Црвен Крст, за да го помине овој освежителен курс.